Кочани е третиот град во Македонија во кој гостуваше карванот Food Revolution, инициран од фондацијата на светски познатиот готвач Џејми Оливер. Пред најмладите од детската градинка и од основните училишта во градот беше представена идејата на платформата со која се пропагира здравата исхрана. Активноста е дел од меѓународното движење што се организира во 72 земји во светот со преку 2000 настани. Со забавна програма и практично вклучување во подготвувањето на храната, на дечињата им беше представена идејата за платформата Револуција во исхраната, во која досега се вклучени над 1 милион луѓе. Идејата е да се направи едно светско движење каде што јавно ќе се подигне свеста за децата да конзумираат здрава храна преку вклучување на децата во самиот процес на готвење на храната и исто така да се понуди здрава варијанта за замена на она што им е омилена нездрава храна, нели, сендвичите да ги замениме со поздрава варијанта на сендвич, нели? Таа е салатата виножита. Карванот на платформата Револуција во исхраната досега гостуваше во Скопје и Кратово, а после Кочани заминува за Делчево, како и во останатите градови во државата. Освен промотивниот настан, ќе следуваат и нови активности во пропагирањето на здравата исхрана меѓу најмладите. И она што е ново е што во сите градинки, преку Министерството, тоа е на ниво на целата држава, ќе се формираат зелени корнери и различни органски градини, каде што дечињата ќе учествуваат во процесот на растење, нели, на храната, на садење. Понатака таа храна ќе ја конзумираат они во нивните ужинки и салати, така што целото ова движење прераснува во еден преубав проект. Промотивните настани во секој град домакин се организираат во соработка со локалните самоуправи. Домакин на гостите и волонтерите од фондацијата кај нас беше општина Кочани.